Во просториите на геотермалниот систем Геотерма во Долни Подлог беше остварена работна средба со градоначалникот на општина Кочани Љупчо Папазов и претставникот на делегацијата на Европската Унија во Република Северна Македонија Давиде Биксио, програмски офицер за проекти од областа на инфраструктурата посветени на климатските промени, животната средина и природните ресурси. Најпрвин беше презентиран процесот на искористување на геотермалната вода од геотермалниот систем, а посебен дел од состанокот беше посветен и на можностите за искористување на геотермалниот потенцијал за производство електрична енергија. Од страна на стручните служби на комуналното јавно претпријатие Водовод беше презентирана студијата изработена од чешката фирма Carbon Redux во соработка со експерти од Академијата на науките од Република Украина. На работниот состанок беше искажана заинтересираност за понатамошна соработка, а се направија и почетни контакти за реализација на проекти од областа на искористување на потенцијалот на геотермалните ресурси со кои располага општина Кочани.